Писма. Таа сакаше да пишува писма. Сакаше уникатни нешта. Сите писма на кои што пишуваше беа обоени во црвена боја. Белите листови ги боеше со боја која сама ја правеше од листови на булки. Ги собираше листовите од булки и ги потопуваше во жешка вода. Малку ги вриеше и од нив ги добиваше саканите нијанси на бои. Течноста од добиените бои ја ладеше, а потоа листовите ги бојадисуваше со посебна четка за хартија. Самиот процес е едноставен, но требаше трпение и време за да листовите се исушат, а потоа на нив да може да се пишува. Писмата ги ставаше во посебно миризливо масло. Сите листови хартија и мириса, опива како кога пролета доаѓа од насекаде. Никој не успеа да ја открие нејзината тајна, како ги подготвуваше листовите хартија. Својата тајна себично ја чуваше само за неа, оти сите нејзини листови хартија и значеа љубов, болка, тага и среќа. Напишаните писма беа без адреса. Ги чуваше заклучени во нејзиниот ковчег. Секако дека беа недопирливи за никој, оти беа нејзина слатка тајна, потреба да пишува писма. Писма кои никогаш не ги праќаше на оној за кој се посветени. Редовно го отвараше своето поштенско сандаче, како да очекуваше дека некој ќе ѝ прати писмо. Беше желна да ѝ пристигнат писма, но веќе еве неколку години наназад нема добиено ниту едно писмо. А таа не сакаше да добие писмо од било кој, но сакаше само од него, од нејзината тајна љубов. Штом ќе го завршеше својот утрински ритуал околу средување на нејзината градина од цвеќиња, со задоволство ќе се заклучеше во нејзината соба на мечти. Овој пат го пишуваше своето 100-то писмо. Мил мој, зошто твојата грубост и одбивање толку многу ме привлекува, што и од нив создадов љубов? Дали кога врз мене ги истури сите твои грубости, беа затоа што ме љубиш? Или пак дека премногу ти дадов од себе и ја гушам твојата потреба за слобода? Еве, ти давам слобода само да ме љубиш, оти сите овие денови без тебе ми се празни и се еднолични, дури и времето стои, не тече. И овој пат имам сила да чекам, оти ништо друго не ми преостанува, чекајќи те да дојдеш онаму каде нашиот мост стои остарен од чекање.